Репродуктивните права на жените во САД често се главна тема на митинзите на подпредседателката и демократската председателска кандидатка Камала Харис. We who believe in reproductive freedom Веруваме во репродуктивната слобода. Ќе ги запреме екстремните забрани за абортуси на Доналд Трамп, бидејќи им веруваме на жените да носат одлуки за нивните тела, а не да им кажува нивната влада што да прават. Поранешниот председател Доналд Трамп го пофали Врховниот суд во 2022 година, што ја поништи федералната заштита за пристапот до абортус. Тој нагласува дека се залага секоја американска сојузна држава да одлучува дали да одобри абортус или не. Навистина демократите, не сите од нив, бидејќи повеќето од нив се согласуваат со нас. Тие се радикалните. Нашиот став е дека абортусот сега е прашање во сојузна држава. Трамп и Републиканската партија неодамна ја ублажија својата реторика за абортус, која на моменти вклучуваше повици за национални забрани. Тоа не е случајно, вели експертот за анкети од Универзитетот Рутгерс Ешли Конинг. Видовме на избори кога абортусот е директно или индиректно на гласачкото ливче, колку тоа влие на изборите. Гласачите се на страната на која ги поддржува проблемите со репродуктивното здравје и прашањата за абортусот. Демократите се залагаат за платформа за произбор и изразуваат поддршка на клиниките за абортус. Например, на 23 јули сопругот на подпредседателката Камала Харис, Даг Емхоп, посети Центар за репродуктивно здравје во Меклин, Вирџинија. Овој потек беше пофален од медицинскиот директор на центарот, доктор Джесика Рубино. Верувам дека ова е една од најважните теми на изборите. Навистина е важно подпредседателот, поточно вториот господин, да се фокусира на ова, да продолжи да се занимава со нас и да работи на план за тоа. Меѓу групите против абортусот има и такви кои се сомневаат дека репродуктивните права ќе доведат до рекорден број гласачи во ноември. Гласачкото ливче за Трамп веројатно нема нагло да го зголеми нивниот фокус на абортусот, дури и како што тоа го прави кампањата на Харис, според мислењето на председателката на Комитетот за национално право на живот, Керол Тобијас. Мислам дека ќе зборуваат за тоа што е важно. Мислам дека тие дефинитивно мора да зборуваат за тоа, дека нероденото дете станува член на семејството кое заслужува заштита. Аналитичарите очекуваат дека кампањата на Трамп ќе продолжи да и дава приоритет на економијата при барањето поддршка од гласачите, бидејќи историски тоа е главна грижа на американците на претседателските избори.